Ако во минатото овој период претежно родителите беа во трка да купуваат тетрадки, моливи, пенкала, фломастери, оваа година нив ги заменија со компјутери и лаптопи. Побарувачката за IT опрема и во моментов, но и од почеток на корона кризата воопшто е двојно зголемена, посебно овој период, кога веќе е се поизвестно дека учебната година ќе почне онлайн, велат од продавниците за компјутерска опрема. Побарувачката се зголеми двојно од ланската година и оваа година за IT делот, претежно она што сме ние специализирани како фирма. Како да ви кажам, значи се бараат секаков, едноставно секаков тип на лаптопи, значи секаков тип на компјутери. Луѓето, децата претежно сега не знаеме дома колку користат и како ги користат, за кои намени, али претежно се бараат за училиште, значи за да учат. Мауси, лаптопи, тастатури. Освен главоболките да обезбедат компјутер за своите деца доколку немаат, на родителите на учениците од прво до трето одделение им стекува рокот да се изјаснат дали своето дете ќе го пуштат во училишна клупа или пак ќе се одлучат наставата да ја следат онлайн. Според информациите на Канал 5, заинтересираноста во скопските училишта варира. Додека во некои одделение интересот за физичко присуство е поголем, има и случаи кога во една паралелка со над 30 ученици се пријавиле само 5. Додека родителите одлучуваат, во јавноста се отворија низа прашања околу справедливоста на наставата, но и дали и каква одговорност може да има за семејствата чии деца ќе ја следат наставата онлайн, но од објективни причини немаат можност да обезбедат компјутер или лаптоп.